Љубители на планината знаат, таму нема туристичка сезона, зиме или лете подеднакво може да се ужива во неа. Единствената разлика е што во летниот период во Битола и во Македонија доаѓаат поголем број странски гости и селеници кои сакаат да ги видат природните планински убавини. Де ние не можеме да зборуваме за туризам на перистот од аспект на масовно присуство и масовно доаѓање, но е добра страна тоа што нашиот информативен центар редовно, секојдневно, е посетуван од одреден број на странски туристи кои што доаѓаат во близина, дали Скопје и Македонија, дали Охрид Македонија, и доаѓаат да го видат и Пелистер, и оние кои што се потекло од овој крај, кои подолг период не биле тука, нормално, секое доаѓање сакаат да го посетат и Пелистер. Во однос на претходната година бројката е слична на посетители, значи ние имавме околу 10.000 посетители во информативниот центар, од кои околу 1.000-1.500 беа од странство. Очекуваме таа бројка да се повтори, барем за странските туристи. Од 22 јули до 5 август беше ограничено движењето за сите лица во шумите и шумските појаси, но ова ограничување не важеше за организирана тура на туристи за туристичко разгледување на шумите со стопанска намена и националните паркови во Македонија. Овој период, додека беше забраната за движење, бевме добро организирани затоа што на неколку места ги издававме тие дозволи за движење за туристите кои што дошле да не бидат во ситуација на хендикеп, да не можат да прошетаат планината, а дошле со таа намера. Интересно е тоа што имаме, да речеме, заинтересирани туристи од странство кои доаѓаат и со велосипеди, па прават собствена тура до Големо езеро, доаѓаат и од Брајчинската страна, одат и од оваа страна. Имавме и едно велосипедско возење на почетокот од месецот јули, кое што на некој начин по бројката од стотина луѓе од различни делови на Македонија предизвика одредено внимание, и сметаме дека до година ќе биде таа манифестација доста и помасовна од годинашна. Инаку забраната за движење низ шумите и националните паркови се воведува со цел превентива од пожари.